Изгледа дека она што владата го подразбира под јавна расправа е консензуален разговор на министрите и премиерот пред камери. Покрај сите такви квази јавни дебати, свесно прекршување на законите, како и целосното игнорирање на студентскиот пленум, како и на самите универзитети, ние не се откажуваме. Драги студенти, професори, родители, средношколци, пенсионери, да не дозволиме овој монолог на владата да продолжи. Студенти, да си го освоиме образованието назад. Ова е моментот кога треба да искажеме револт не само поради лошите реформи, туку и затоа што собствената држава безсрамно игнорира, дрско ни се подсмева, невешто не заокружува. Да докажеме дека гласот на студентите не познава политички и национални бариери, да докажеме дека нас студентите колку посилно не притискаат, толку посилни стануваме. Затоа во петок сите на протест, помасовно и покреативно, затоа што заедно сме посилни. И апел да помине утрешниот протест како и минатите два марша без национални, верски и партиски символи. Очекувате да биде масовен како и претходните? Очекуваме да биде масовен, но се разбира дека постојат очекувам освен што ќе биде масовен да биде исто така и мирен. Јавната дебата видовте сите како изгледаше, значи на тие јавни дебати, ако веќе се случи, ние не сме виделе такво нешто, наш представник не учествуваше. Вешто беа избегнувани јавните дебати и истото целата процедура беше скратена со самото донесување на законот на седница на влада. 110 професори се подпиша и преку оглас и се обратија на владата дека се против државниот испит. Каква е атмосферата на универзитетите, значи и што коментираат професорите, дали ве поддржуваат? Видете, не можам да говорам во име на професорите, но јасно е дека и отворено тоа се говори дека ние имаме поддршка од голем дел од професорите, впрочем и 23 факултети од кои добар дел и сите од Универзитетот Кирил и Методи јавно преку соопштенија го искажаа својот став околу евентуалниот државен испит. Утре на 2 собраниски комисии е законот, а во понеделник е на гласање во собранието. Што ќе се случи доколку помина? Со оглед на тоа дека во собранието има не сме се договориле се уште што ќе се случува, останува да се договориме околу наредните действување на студентскиот пленум, за кои ќе бидете секако известени во најскор рок, секако и дека ќе се случат истите во најскор рок, затоа што се гледа. Зошто е протест, а не марш како претходните? Зашто е протест? Па за јасно да се демонстрира, затоа што претходно законот уште не беше поминат на седница на влада, сега од кога е поминат, јасно имаме причина и повеќе од причина да го демонстрираме нашето незадоволство баш пред владата на Република Македонија.